Добро, како ти текна да работиш со јоргани? Па искрено и случајно, шетајќи низ чаршијата, го видов јорганџискиот дуќан и си влегов, си направив муабет со него и на крај му кажав дали сакате да соработуваме. Секогаш наоѓам некои интересни начини што се од минатото да ги преведам на нов и модерен начин и да ги направам атрактивни за новата генерација. Според тебе што фали? Треба ли повеќе младите да се заинтересираат или треба маркетинг? Мислам дека и самите занаетчии треба повеќе да работат на маркетингот, а можеби па и Домот за занаетчии да им пружи некоја поддршка. Не само да седиме и да се жалиме како нема работа и никој не го интересира, туку баш да смислиме некој начин како тоа да го направиме атрактивно и интересно, затоа што луѓето и купувачите се секогаш тука, само треба да знаеме како да ги најдеме. Ако би ја опишала чаршијата како човек, како би изгледала според тебе? Би рекла дека е некој интелектуалец, кој многу видел и многу прошетал, некој кој го врзува старото и новото, остава простор и на новите млади генерации да го покажат тоа на нов начин.